Најмладите жители на општината, ученици во основните училишта, му ги пренесоа своите новогодишни желби и пораки на градоначалникот Димитровски. Преку музика и песна рекоа дека тие се иднината на општеството и затоа не треба да се заборави дека треба да ги добијат своите права. Приредбата што ја подготвија во пресрет на новогодишните празници беше благодарност што не се заборавени, при што со писмени пораки ги пренесоа своите новогодишни желби. Во подрачното училиште Никола Карев во Грдовци и во основното училиште Свети Кирил и Методи во Кочани им беа поделени новогодишни пакетчиња што ги обезбеди општината. Ова е една традиција која што е во градот Кочани, која што ја воведуваме, која што беше заборавена, да со нашите најмали сограѓани, со нашите најмлади дечиња, заеднички почнеме прославата на Нова година. Оваа година, како и претходните четири, значи пета по ред, обезбедуваме во соработка со нашиот бизнис сектор, со нашите соработници од стопанството, пакетчиња за сите наши најмлади сограѓани и ја користам оваа прилика да се заблагодарам на бизнис секторот за оваа активна соработка. Градоначалникот Димитровски рече дека испорачаните желби на најмалите сограѓани се обврска за локалната власт да создаде подобри услови за нивно образование и забава. Годинава општината обезбеди новогодишни пакетчиња за околу 2000 ученици во основното образование во сите училишта во општина Кочани.